Развивање софтвер за проширена реалност како нов, поинтересен начин со кој учениците ќе изучуваат предмети поврзани со науката, инженерството, техниката и математиката на некласичен начин е содржината на проектот AREDU во кочанските средни училишта Љупчо Сантов и Течконет. Едноставно, проектот промовира нова дигитален приот во однос на наставата за учење. Тоа ќе овозможи нов професионален развој и нов светоглед на нашиот наставен кадар. Тоа ќе значат нови содржини на нашите ученици кои што ќе бидат вклучени директно или индиректно во активностите на овој проект. За поздравување е фактот дека проектниот партнер што го изработува иновативниот образовен модул е софтверска фирма од Кочани. Тоа покажува дека и во помалите општини можат да се разработуваат и да се реализираат иновативни идеи, што е посебно важно за помалите заедници, истакна Томе Солевски, претседател на Кочанскиот општински совет. Убеден сум дека учениците од нашето средно училиште, а секако и наставничкиот кадар, ќе го прифати овој предизвик на употреба на новите иновативни технологии кои се блиски до младата популација, а досега не се употребувани во наставата во училиште. За таа цел денеска во Кочани беа потпишани договорите, што значат официјален старт на споменатиот проект. Финансиран е од Европската образовна програма Еразмус Плюс и вклучува седум проектни партнери од Македонија, Бугарија и Хрватска.